Денес, како што гледате по насловот, ќе се натпреваруваме со мојот камерман. Тој што ќе има најмногу фоловери, победува и ќе добие нешто на крајот. Тој што ќе има најмалце, на крајот ќе има една казна, знаеш, punishment малце. Се ќе Look at this dude. до 1000 фоловери. Тој што нема да стигне, нема да стигне. Тој што има повеќе фоловери, победува, кажав. Да. Океј, значи може да започнеме и ајде. И, дечки, сега ќе направиме нов акаунт. Значи, ќе наместиме некаде, еве, 15, на пример, бе, август 2002. Create nickname. Камера. Камера, ај напиши камера. И мене ќе ми текни точак. Напиши камера. Камера, камера точак. Еве, значи го имам акаунтот, камера точак, нула фоловери, нула лајкови. Океј, дечки, сега ми е мене ред да си направам нов профил, значи, океј, треба да наместиме роден ден кога ми е. Мене ми е на 9 октомври, а ќе наместиме 2000-та. Треба да ни текне некој никнејм, значи нешто. Ајде, кечап и мајонез. Кечап, мајонез, не, вака, само кечап, мајонез. Сега време е за слика да клајме на акаунтот. Мајонез. Леле. Океј, значи, save and post, save post. Океј. Буквално мајонез ми е сликата. Да. Ајде, био мораме да. Кечап, мајонез, перфекта, италијано. Значи, одиме тука на плусот, ќе 15 секунди видеото. И сега некој саунд да клајме. Значи, прва песна што ми излезе Тајланд од Раста. Таа е нова, исто тренд е песна. И, на пример, сега ќе снимаме камера. Точак! Камера, точак! Значи, ние ова го снимавме, камера. Добро, сега нешто да му клајме, филтер, ефекти. У, може да се едитира тоа, да не знам. Е, едит ќе направиме нешто вака. Ајде, save. Одиме next. Дескрипција. Сега, знам, слушав, ако клаваме многу вакви хештегс, на пример, for you page, поголема шансата дека видеото ќе оди viral. Така да ќе клавам што повеќе вакви. For, на пример, ќе клавиме точак, ќе клавиме камера и пост. И официјално првото видео се постира. И еве го првото видео. Значи, успешно го аплодиравме првото видео на акаунтот Камера Точак. Ќе видиме сега колку фоловери ќе земеме или лајкови на видео, или views. Океј, дечки, значи време е за првото видео на кечап мајонез. Океј, најс. Што да снимаме сега за прво видео, леле? Кечап мајонез, кечап мајонез. Еј, да видам кечап да побарам дома, чекај. Да нимаме кечап или мајонез? Дај, донеси малце. Океј, дечки, значи имаме мајонез. И мајонез ни е сликата, така да. Океј, дечки, значи тука имаме мајонез. Ревју ќе му правам на овај мајонез. Океј, значи тука имаме мајонез и сега, мајонез лајт, како што гледате. И сега ќе го пробаме да видиме дали убав или не е убав. Значи, како што гледате, имаме слика на профилот. Значи, добре дојдовте во, не, уште нешто, уште нешто, уште нешто. Добре дојдовте во кечап мајонез. Значи, како што гледате, тука имаме мајонез и денес ќе му правиме ревју на мојот многу добар мајонез. Океј, добро, добар е кадар прв. Океј, дечки, значи тука имаме мајонез и сега гледајте. Ајде да пробаме. А, не течи. Че уште нешто. Океј, дечки, значи сега ќе пробаме мајонез. Ајмо. 10 од 10! Ова беше катастрофа. Че да видиме што снимаме. Во кечап мајонез. Значи, како што гледате, тука имаме мајонез и денес ќе му правиме ревју на мојот многу добар мајонез. Ајмо! Леле, иу. Леле, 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 леле. 10 од 10! Значи, прво ми излегви ова фани, значи. Сега да ви кажам една финта, гледајте, значи, ќе клам ова фани. Ќе одиме овде во ова трим и можеш да ја намалиш музиката. Океј, значи, еве намаливме, да не се слуша толку, значи, музиката. Океј, значи, дескрипција, време е за дескрипција, значи, треба ете малце така. Еве, хештег FYP, овие што се. Тоа е тоа, ајде пост. Океј, значи се постира првото видео и сега ќе го видиме кога ќе, леле. Нула лајкови, нула коментари. Добро. Океј, значи го имаме првото видео на мојот TikTok акаунт. Нула views, нула лајкови, нула коментари, нула, се нула е. И ајде да видиме колку views имаме. Имаме 10 views на првото видео, тоа е убаво, ама имаме нула фоловери, нула лајкови. Добро, одиме плусот. Е, сега, што да снимаме? Нешто со водата. И вака и са. Ајде, видиме што направивме. Значи, ајде видиме што снимавме. И вака и са. Мислам, не е нешто баш убаво, добро. Ќе клајме некој саунд. Еве, на пример, вака, ќе клајме, еве, dark нешто. И одиме next, одиме хештег, ќе клајме пак нешто vibe, ќе клајме вода, ќе клајме for you, одиме пост и се постират другото видео. Е, на старото видео имаме 11 views, 0, 0, имаме уште нула фоловери. Океј, значи камерманот има 11 views на старото видео. Пред 20 минути го пуште. Буквално сега пуште пред 2 минути и нула views, ама добро, нема врска. А јас имам само три views. Леле, не знам, ова ќе биде тежок пат. Еј, ми текна. Гледајте, снимај ме, снимај ме. Гледајте са што ќе снимам. Ќе речам за секој фоловер нешто дека ќе направам. Ќе скршам, на пример, едно јајце од глава. Океј, значи сега ќе видите што ќе снимам. За секој фоловер што ќе го добијам, ќе скршам едно јајце од глава. Здраво. За секој фоловер што ќе го добијам, ќе скршам едно јајце од глава. Здраво. Океј, add sound, Тајланд е прва, таја ќе ја клајме. Дескрипција, сега, океј. Ќе кршиме јајцина. И океј, сега пуштаме пост, бам. На претходното видео имам уште три views, на ова имам нула и нула фоловери имам. Се надам дека ќе имам повеќе фоловери од камерманот на крајот од видеото. Значи, ајде да видиме. Рефреш. У, на првото видео имаме 12 views, а на новото три. Кажу да сам наркоман, а јас само Ево, чуда ќе клајме мала. И ќе снимаме, на пример, ѕидов. Добро. Сега, на пример, со големи букви, follow. И ќе клајме преку цело. Одиме next, ќе клајме хештег for you page, ќе клајме хештег TikTok. И се постна видеото. Само што имаме нула фоловери и нула лајкови, ама ќе видиме дали ќе имаме еден фоловер. Океј, значи за следниот TikTok мислам дека може да претпоставите што ќе правиме, значи, имаме тука мајонез, имаме благо, и мајонез и благо кој ќе спојаш, најубав дезерт. И вака са. Благо некое, не знам шо благо е ова. Леле, клававме мајонез на благото. И сега време да го пробаме. Три, два, еден. Ајде, чао, поздрав. Океј, ова многу глупо видео, ама нема врска. Ај, камерманот ме интересира колку има views. Леле, на последното видео има шест views, на претходното има три и на првото има 13. Ќе се фрлам некаде од џам. Се надевам до утре дека ќе стигнам, дека утре ќе снимаме видеа. Запомнете сите, фул 24 часа. Дечки, камерата нема батерија, така да ова по на брзина ќе снимаме. Идејата за ова видео е, само ќе го уклучам видеово, ќе ставам 15 секунди и да ви докажам дека од ништо, без едитирање, без ништо, дека може да се добијат прегледи. И, значи, јас вака само ќе си седам. Значи, еве, сега ќе почнеме. Стави фоллоу. Јако беше ова, мислам. Ајде, видиме. И ќе имаме пост. Мислам дека го доминирам Кико. Имам еден фоловер и еден лајк. Океј, дечки, значи излегов надвор и имам еден фоловер на TikTok, сега ќе ви кажам. Еве, како што гледате, имам еден фоловер и на последното видео имам 128 views. Леле, мислам дека јас ќе победам. Не знам камерманот колку има, ама исто така и утре продолжуваме, така да, ај сега ќе снимаме кај што кршиме јајце од глава. Дека добивме еден фоловер. Да, го вадиме микрофонот да не го направиме лом. Три, два, еден. Океј, фала ви за еден фоловер и за тоа сега ќе го направам ова. Не си нормален. Океј, дечки, ајде да видиме. На првото видео имаме 49 views, на второто имаме 11, а на третото имаме 38. На последното најмалце вирало иде седум. Имаме еден фоловер и еден лајк. Сега да снимаме ново видео. И значи, на пример, ќе имаме снимање и сега. I had to go. Oh, na, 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 na. Хештег, ќе клајме for you page, тралалеро brainrot. Одиме пост. Ќе видиме после камера точек како ќе напредни. Океј, дечки, значи, леле, имам пет фоловери имам. 114 views имам на последното видео, море. Едноставно за пола сат имам 114 views на претходното видео. Мислам на ова сега што пуштиме, новото. А на претходното имам 381 и на секој рефреш, гледајте. 388. Кај што гледате, имам пет фоловери. За еден фоловер скршив едно јајце и плус имам четири фоловери, така да имаме четири јајца, значи. Три, два, еден. Дечки, фала ви за пет фоловери, значи четири јајца. АСМР. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the Четири. Лајк за уште, мислам, ова е последно видео, така. Океј, дечки, ајде да го постираме сега видеото. Сега ја измив главата пред малце. И сега ќе го едитираме уште малце видеово и ќе го постираме, да. Океј, значи, сега ќе адниме дескрипција. Фала ви за пет фоловерс. Хештег, ова, хештег, ова, хештег. И сега постираме, бам. Ле, 12 фоловери. 569 views има ова видео. И пред да започнеме со видеово, да ви кажам уште. И 24 лајкови, леле, фала ви, дечки, жи ми се. Леле, видете колку фоловери, рандом луѓе. Поздрав до сите вас овде што ме фоловат. Се надевам дека ќе победам до утре, значи и утре треба да снимаме. Има тука трендинг. Јас видов ова е како трендинг и сега можам вака да му направам, вака, ќе го клаиме како позадина. И, на пример, е вака. Тунг, тунг, сахур. Ќе имаме next, ќе клаиме for you page и пост. И се постира шестото видео. Имаме еден фоловер и еден лајк. Виусот се исти. Day two. Океј, дечки, само што станав пред еден сат и не го отворив телефонот, ништо не видов колку имам фоловери, ништо. Отвараме TikTok. 141 фоловер. Леле, 5000 на последното видео. 2000 нова. Океј, фала ви за еден 1000 нова, леле. Еј, да видиме камерманот колку има фоловери. Јес, значи, тој има само три фоловери. На последното видео има само 12 views и на првото видео има 267 views. И сега ќе го снимаме последното мое видео, да кажам дека ова беше се челендж и беше за YouTube, а не беше, не ги снимав видеата специјално за TikTok, туку за YouTube. Здраво, дечки! Ова е последното видео на Кетчап Мајонез акаунтот на TikTok. Сите видеа што ги гледавте претходно на овој акаунт беа снимани, не беа снимани специјално за TikTok, туку беа снимани за мојот канал на YouTube. И да, значи ова е последното видео, нема да гледате повеќе од мене. Освен ако сакате да се вратам на овој канал. И дечки, ако ви се допадна овој видео, оставете лајк, ако не дислајк, субскрајбнете се на мојот канал и се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!